Градоначалникот на општина Виница Миле Петков од вчера започна со активности, односно со посети на месните и урбаните заедници во населените места и во градот. Во текот на вчерашниот ден го посетија село Истибање, каде со тамошните жители разговараа за тековните и идните активности и проекти кои што ќе бидат наменети за Истибање, како и за тековните проблеми со кои што се соочуваат граѓаните. Изминатиот период во Истибање значително се подобри комуналната хигиена и одржувањето на зелените површини. Беа поставени канти за отпадоци во паркот и на потекот од училиштето до паркот, безбедносни сообраќајни столбови и заменети се оштетените бетонски плочки поставени помеѓу тротоарот и меѓународниот пат за Република Бугарија. Заменети се олуците во училиштето, потоа аплицираа за проектно-техничка документација за целосна регулација на Кајанечки дол и се зголеми градежниот опфат на деталниот урбанистички план, кој веќе се работи и претставува основа за идниот развој на Истибања. Наскоро ќе се започне со поплочување на три улици во Истибања и ќе се изврши реконструкција на центарот на селото. Се работи и на поставување на парно греење во детската градинка и во училиштето. Градоначалникот при вчерашната посета го посети фолклорниот ансамбл Китка од Истибања, каде во тек се и организациите за 37-иот меѓународен фолклорен фестивал Истибанско здравоживо.